Почитувани гледачи, добар ден и добро дојдовте во уште едно ново издание на емисијата Ваш термин и се надевам дека и денес сите овие информации кои што ќе ги доставиме до вас ќе бидат од ваша корист. Денеска е 14 ноември, кога се одбележува светскиот ден на дијабетесот. И токму поради оваа причина одлучивме малку да проговориме за дијабетесот, а да поврземе со срцевите проблеми кои што ги предизвикува дијабетесот. За таа цел веќе со мене во студиото е доктор Крумен Умовски, кој што е специјалист интернист и ни доаѓа од приватната ординација Атик Кор, која што се наоѓа во центарот на градот. И со него малку ќе поразговараме за дијабетесот воопшто како проблем, ќе поврземе за кои срцеви компликации, проблеми станува збор кога веќе некој ќе добие дијабетес. И се надевам еве дека ќе бидеме од ваша корист, се со цел нели да делувате навреме, да превенирате, да се прегледате, да дознаете дали имате некој проблем околу покачениот шеќер и така натаму. На почеток би сакала пред да го поздравам доктор Круме да прочитам две информации. Едната е од Светската здравствена организација која што излезе со информација денеска околу состојбите со дијабетесот на светско ниво, вели вака: 1 од 10 возрастни луѓе во светот има дијабетес. Над 90% имаат дијабетес тип 2. Скоро половина се уште не се диагностицирани, а во многу случаи дијабетесот тип 2 и неговите компликации може да се одложат или спречат со усвојување и одржување на здрави навики. Значи, многу е важно познавањето на вашиот ризик и што да направите за да нели ја поддржите онаа превенција за која што и ние денес оваа емисија правиме со таа цел, пак додека министерот за здравство на одбележувањето на светскиот ден на дијабетесот, значи денес истакна дека кај нас се регистрирани 140.000 случаи на дијабетес. Вели дека е воведена скрининг програма за лица кои немаат фактор на ризик, со што би се овозможила рана детекција на ризик факторите, а се разбира тоа е со цел да се превенира или одложи манифестација на оваа болест. Ова е вака накусок како за најава нели за она што е денес одбележувањето на светскиот ден дијабетес. Сега ќе го поздравам доктор Круме, ќе му посакам добре дојде и драго ми е што еве токму на светскиот ден на дијабетесот ќе поразговараме малку за дијабетесот како проблем и за срцевите компликации. Добре дојдовте. Благодарам за поканата. Се надевам дека ќе им објасниме на гледачите што представува дијабетесот и како навреме да откријат дали боледуваат од таа болест и да превенираат и да го третираат соодветствено за да бидат нормално нели здрави и да имаат нормален живот. И да не ги добијат оние компликации за кои што ќе говориме подоцна, посебно за срцето. Јас спомнав една бројка која што денеска министерот ја кажа. Значи 140.000 регистрирани случаи на дијабетес. Вие бидејќи во секојдневно во вашата ординација нели интернист сте, па доаѓаат луѓе со различни проблеми, меѓу кои нели понекогаш и со покачен шеќер. Сметате ли дека ова е точна бројка или пак можеме да кажеме уште половина од оваа бројка што се недиагностицирани дека има? Па искуството кажува дека на тие 140.000 регистрирани барем 1/4 минимум има плюс други кои што не се сигурно регистрирани, односно не навремено не направиле контрола или не откриле дека има дијабетес, затоа што дијабетесот може да даде еден ред на група на симптоми, но може и да истите тие да отсуствуваат. Така. И знае да бидат така да се изразам некојаш подмукла болест. Тивокубиец што го нарекуваат. Тивокубиец, да, кој што ако не се открие навремено, веќе остава последици по организмот, по кардиоваскуларниот систем, по нервниот систем и во брезите, така. Крвните очното, штетува ретината и значи па дури и она најлошото што се добива на нозете, гангрена може да доведе до кожни промени, значи црвени лосип и така, значи симптомите кај дијабетесот најчесто треба да луѓето да препознаат ако имаат го зголемено чувство на жед. Добро. Значи тоа се вика медицински така наречено полидипсија. Ако имаат зголемено мокрење или полиурија, потоа ако имаат замаглен вид,
значи замаглен вид, потоа може да имаат симптоми како сензации на врвот на прстите Трнење? од типот на трнење, Или пецкање во рацете. Значи тоа се најчестите симптоми, исто така може да се појави чешење, црвенило на грбот, значи но може истите тие симптоми да отсуствуваат со години. Така. Со цел да се открие диабетесот треба навремено да се оди на контрола. Значи која е таа група која што секој човек треба барем еднаш годишно да отиде на скрининг да се прегледа, но луѓето кои што имаат фамилиарна историја, значи дали ето татко, мајка, дедо, баба, вујко, вујна или тетка, значи може да имаат нели генетски преиспозиции за диабетес и добро би било да навремено да се контролираат. Другата групација е луѓето со прекумерна телесна тежина, која што прави така наречена најчесто инсулинска резистенција, односно неможност на ткивата да го препознаат инсулинот и со тоа нели се доаѓа до покачено нивото на гликоза во крвта. Добро, сакавте што нешто да дадете? Тоа е нели кои групи на луѓе треба тие да обрнат посебно внимание, така. Во глобала што представува диабетесот? Какво заболување? Диабетесот представува во организмот што се случува? Значи во организмот се случува панкреасот има значи неможност да создава инсулин. Тоа е најчестата форма. Значи постојат неколку форми на диабетес. Тоа е диабетесот мелитус тип 1, диабетес мелитус тип 2, диабетес инсипидус, нели тој кој што е поретко заставен, каде што има друга појава, значи диабетесот тип 1, мелитус тип 1 е јувенилен диабетес, се појавува кај младата популација најчесто од 3 до 7 годишна возраст. Таа е најчеста група, може да се појави потоа во група од 9 до 14 годишна возраст. Така. И тоа е многу поредок. Денеска во интерес на времето ќе зборуваме за диабетесот тип 2. Значи како што кажав пред малку, тоа е оној, да појасниме, кој што се добива во текот на животот. Така, во текот на животот. Кога ние, нели, имаме некои одредени лоши навики, па како резултат на тие Дали е тоа заради лошите навики, дали е тоа заради нашата генетика, дали имаме предиспозиција, значи докажано дека луѓето со наследни фактори имаат специфичен генотип, со тој KF генотип кој што имаат гени за диабетес. Сега, тригер факторот за појава на диабетес може да бидат вирусни инфекции, континуирана изложеност на стрес. Значи луѓе кои што се континуирано изложени на стресни ситуации, може да се поттикне да кажам генот да проработи на помлада возраст. Така да ризични групи се тие луѓе кои што се изложени на континуиран стрес. Значи, како што кажав пред малку, значи неспособноста на панкреасот да произведе инсулин е едната форма на диабетес. Втората форма е кога имаме инсулинска резистенција која што се јавува најчесто кај обезната популација, значи кога ткивата не може да го препознаат инсулинот кој што е произведен од панкреасот. И третата форма значи кога црниот дроб не може да го преработи гликозата во форма на гликоген кој што се депонира нели во мускулите како резерва. Некогаш постојат сите три состојби во исто време, но некогаш постои само одредена. За да се открие која форма треба да се оди на ендокринолошки преглед, прво да се направи едно испитување на нивото на шеќер во крвта. Таа фастинг гликоза ја викаме после 8 часовно гладување или утринска гликоза. Така. Чисто ниво треба да биде до 5,9. Значи ако доколку се појави ниво на шеќер над 6,3, 4, 5, значи тогаш одиме со проверка на тој гликолизиран хемоглобин или хемоглобин А1С. Значи способноста да се врзе шеќерот за црвените крвни зрнца ни помага да можеме да го откриеме наназад колку бил на последните 3 месеци.
Значи, доколку гликолизираниот хемоглобин А1С е повисок од нели Така. 6,3 Од она што е 4 нормално. 5, да. Тогаш веќе значи додиме на други испитувања понатамошни. Така. Да видиме дали бета клетките од панкреасот не можат да произведат инсулин или дали тие произведуваат инсулин, а ткивата имаат резистенција на тој инсулин, односно не го прифаќаат, не го препознаваат и тогаш значи во зависност од тоа гледаме како да го третираме диабетот. Така. Сега кога што ве разбрав, вака малку да појасниме кога едно лице се смета или се диагностицира како лице со диабетис. Кога веќе ќе има над нормалната граница само покачен шеќер или како одат? Значи Диагностиката има за да се светски рамки така. во кои што нели кога шеќерот гликолизираниот шеќер HbA1c над 6 до 6,5 веќе ние треба да преземеме мерки да видиме дали е тоа пред диабет Така. или да го проследиме пациентот понатака да видиме дали развива Веќе кога следи терапијата. Так, дали да. Значи гледаме значи каков е стилот на живот на пациентот. Дали тој е обезен, Добро. да, какво е неговото ниво на стрес, како се исхранува, дали можеме да го вратиме до тоа ниво со физичка активност или треба терапија, нели? Значи тоа се мерките како да го диагностицираме диабетот. Ме разбирате, значи. Добро. Со гликолизираниот хемоглобин тест, потоа со орал гликоза толеранс тестот, каде што се дава значи 75 грама Значи со шеќер. овие додатни тестирања се утврдува дали да. постои практично диабетес кога така. веќе следува терапијата, така? Така. Значи се прави орал гликоза толеранс тест. Добро. Тоа е еден вид преоптоварување на организмот И со тогаш се шеќер. мери шеќерот, да се После види 2 колку е. часа се мери нивото на шеќер во организмот и гледаме како организмот како се справува значи дали е компрометиран и дали има способност да го преработи нивото на гликоза во крвта во форма на гликоген, кој што се депонира во мускулите. Така. Ајде тука ќе се обратаме до нашите гледачи и од режија може да ги пуштат телефоните, па доколку има некое прашање може слободно да ни сконтактираат, да се приклучат во нашиот разговор, да постават некое прашање што е во нивен интерес од она што за ние денес говориме за диабетесот и срцевите проблеми, слободно може да се јави на нашите телефони и да се приклучи во нашиот разговор. Доктор Наумовски, кога веќе ќе се констатира, нели се добива терапија, се прима, можно ли е некогаш да се прекине терапијата или таа е доживотна? За жал, трајно излекување за диабетот не постои. Значи, терапијата, кога еднаш ќе го диагностицираме диабетот, индивидуата треба доживотно да се лекува. Така. Тоа подразбира специфичен хигиено-диететски режим, значи специфично ниво, специфично хранење во така наречени тие шеќерни единици. Значи треба да кажам Цело време да брои колку треба да јаде, што да јаде. Треба да, една едукација. Значи секој една индивидуа треба да направи една едукација која храна е богата со полисахариди, која храна е богата со тие комплексни шеќери, за да појасниме, например, храната која е зеленчукот, кој што е како информација ќе биде интересна за гледачите кои што се веќе нели заболени од диабет. Значи зеленчукот кој што се наоѓа под земја и е богат со скроп, како морковот, компирот, цвеклото, значи имаат голем број на шеќерни единици. Значи ти имаат повеќе шеќер. Така, значи треба внимавање со конзумирање на истите. Значи кога се јаде да речеме ориз, нели или компир, значи да не се внесува леп, нели да нема комбинација. Да, и тоа се значи потоа исто така со воштието. Грозјето, бананата, урмите, значи имаат повисоко ниво на фруктоза, односно на овошен шеќер и тие треба да се внесуваат во ограничени количини, така да кажам. Другата покрај исхраната, другата битна работа е колку ние трошиме, какво е потрошувањето, односно дали ние се занимаваме со физичка активност. Затоа што индивидуите кои што редовно пешачат, кои што се физички активни, го регулираат шеќерот им во нормални граници.
од 6 до 8 ние го викаме регулиран диабет, Така. но кај дисциплинирани индивидуи тој може да биде и под 6 гликолизираниот хемоглобин. И да кажам да ставиме состојбата во едно, да кажам, стагнирање, да нема никакви последици по организмот и по крвните садови. Значи, за тоа апелирам до гледачите, значи, да применат еден поригорозен стил на живот и повеќе да внимаваат на тоа колку внесуваат и колку трошат, да кажам, ниво на енергија. Втората работа е тоа што напоменав, да внимаваат, значи, како се исхрануваат. Значи, многу луѓе се во заблуда, викаат, па јас не ручам, еднаш на ден јадам, многу малце јадам, значи, обратно, значи, веќе кога се примени терапија, после секое земање на инсулин или на орален антидиабетичен лек, значи, треба да се јаде, затоа што тој лек исто ќе го спушти ниво, да, и може да доведе до хипогликемична криза или шокова состојба. Значи, типично за диабетесот е да една индивидуа треба да јаде 4 до 5 пати, значи во помали количини. Помали количини, а почесто, помали количини почесто. Значи, тоа изгладнување не е добро, затоа што нели треба и лекарства да прими, лекарствата не сме на гладно да се примаат, значи и да кажам панкреасот да му се помогне, значи тој полека да работи на, да кажем, на помало оптеретување, така да се изразам. Така. Кога веќе станува збор за исхраната, дали тука обично, вие ендокринолозите ги советувате да се посоветуваат и со нутриционист пак? Може би тој ќе им посочи вака малку сигурно дека нутриционистот ќе помогне. Так. Секој еден болен од диабет треба да се обрати на ендокринолог, за да се воспостави редовна терапија, да се види дали тој пациент треба да се третира со инсулин, во зависност од тоа колку му е нивото на шекер, нели ако е над 8, ако е над 8 милимоли или на децилитар, тогаш можеби ќе треба да се воспостави терапија со инсулин. А ако е помалку, можеби ќе се помогне со орални антидиабетични лекови, како гликофаж, метформин, нели? Лекови кои што им помагаат на ткивата да го препознаат инсулинот, или лекови од други групи кои што помагаат, нели? Му помагаат на панкреасот да произведе доволно инсулин. Добро. Сега кога сме тука кај исхраната, бидејќи во новата сезона на ваш термин, ние со магистар Татјана Павлова, нутриционист, соработуваме и се обидуваме да подготвиме некој интересен прилог за нели кои што ќе им користи на нашите гледачи како информација, па за оваа емисија подготвивме токму околу исхраната кај диабетесот, па предлагам од режија да го пуштат и ние да го слушнеме во студија и секако гледачите кои што не следат покрај малите екрани. Како едно од најчестите ендокринолошки заболувања го сметаме диабетот. Диабетот се јавува од најразлични причини. Доколку се јави во раната детска возраст, велиме дека се соочуваме со така наречен јувенилен диабет или диабет тип 1. Доколку се јави во постарата возраст, односно кај лица над 35 години, станува збор за диабет тип 2. Што е разликата меѓу диабет тип 1 и диабет тип 2? Велиме дека јувенилниот или диабет тип 1 е инсулински зависен. И во тој случај, значи, мораме да се придржуваме кон додаток на инсулин. Додека диабетот тип 2 најчесто настанува поради неправилниот начин на живот, односно стилот на живење, од прескокнување на оброци, од консумирање на храна со висока енергетска вредност и така натаму. Овој диабет не е инсулински зависен, односно во овој случај не се препорачува инсулинска терапија, но главен фактор е исхраната. Конкретно, кога станува збор за исхраната, јас би напоменала дека тука највеќе внимание обрнуваме кај намирници, кои што се со низок гликемиски индекс. Најпрво на заболените од диабет треба да им се посочи што представува тој гликемиски индекс и зошто треба да се бира храна која што има низок гликемиски индекс. Гликемиски индекс представува гликемиски одговор на намирниците внесени преку храна, односно брзината со која одредена намирница ќе го покачи нивото на шекер во крвта.
Вообичаено намирниците, гликемискиот индекс кај намирниците го споредуваме со гликозата која што има гликемиски индекс 100. На скалата од 1 до 50 велиме дека се намирници со низок или умерен гликемиски индекс, додека над 50 велиме дека се намирници со висок гликемиски индекс и во диабетичната исхрана секогаш тие намирници треба да ги консумираме што поретко. Во исхраната кај диабетичарите не е ништо забрането, меѓутоа количината и умереноста мора да ја почитуваме. Првенствено, диабет тип 2 можно е да се појави кај популација која што, например, има само еден оброк во текот на денот. Што правиме тогаш? Значи, го тераме панкреасот, му даваме преголема обврска, односно да даде превисоко инсулинско лачење. Всушност, инсулинот се лачи преку панкреасот, и на тој начин учествува во разградбата на материите. И кога велиме дека во текот на денот ние на организмот не му даваме оброци, односно не го тераме панкреасот да лачи инсулин и после тоа му дадеме наеднаш храна со висок енергетски внес, тогаш всушност го оптеретуваме панкреасот. Од тука ја гледаме и улогата на редовните оброци кога станува збор за диабетична исхрана. Препорачливо кај диабетичарите покрај храната со низок гликемиски индекс да користат, да практикуваат 3 редовни оброци и 2 помали ужини. На тој начин, значи, панкреасот постепено ослободува инсулин. Шеќерната болест, значи, најчесто се јавува и кога панкреасот или не е во можност да лачи инсулин, или не го лачи доволно. Па оној вишок инсулин, значи, едноставно се претвара во енергија или во адипозно ткиво, значи, организмот не може да го искористи. При шеќерната болест, покрај што е настана дисбаланс на лачење на инсулин, исто така мора да се внимава и со транспортот на мастите и протеините. Поради тоа велиме да се внимава и на протеините и на мастите кои што се внесуваат. Да се вратиме на намирници со низок гликемиски индекс. Тука првенствено би ги препорачала зелените, зеленчуци и овошја. Зошто? Бидејќи тие содржат, например, имаат гликемиски индекс околу 15. Држат ситост, а исто така се погодни и за намалување на килограми, бидејќи популација со диабет тип 2 најчесто се соочува и со вишок на килограми. После тоа тука би ги препорачала, значи тоа се зелените салати, краставицата доста би ја препорачала да се консумира, бидејќи не само што има низок гликемиски индекс, таа содржи и доста вода. Намирници исто така кои што во себе содржат доста вода, кои што ќе помогнат за исфрлање на вишокот на течности, се погодни. После тоа би ги напоменала житарките, бидејќи ние сме нација која што едноставно консумира житарки и во сите оброци, особено лицата со диабет мора да внимаваат на кој тип житарки ги внесуваат и кога ги внесуваат. Па тука би напоменала дека најпогоден е целозрнестиот леб. Зошто? Бидејќи целозрнестите лебови се богати со диетални влакна. Улогата на диеталните влакна во диабетичната исхрана е и тоа како важна, бидејќи доколку консумираме леб кој што има висок гликемиски индекс над 75, тогаш многу брзо ќе се покачи нивото на шеќер во крвта, додека при консумација на леб од целозрно, диеталните влакна не дозволуваат висок скок на шеќерот во крвта. Кога станува збор за млечните производи, исклучиво би ги препорачала да се користат во утренските часови, односно за појадок, бидејќи они имаат низок гликемиски индекс, меѓутоа имаат високо инсулинско оптеретување. Кога станува збор за јајцата, исто така би ги малку ограничила во исхраната, што значи максимум 2 пати неделно да бидат застапени во исхраната. Еве, значи, овој прилог кој што навистина од магистар Татјана Павлова, која што е нутриционист, секојаш го подготвувал,
И како ќе ви биде од ваша корист за оние кои што имате диабетес да ги слушате препораките, сето она што го кажа во однос на тоа што и како да јадете, значи ќе придонесе за нели да имате добра регулација на шеќерот во крвта. Секако и доколку сака некој да стапи во комуникација со Татјана, секогаш потенцирам не само со неја и со мојот денешен соговорник кој што е во студиото, може да се јават во телевизија Сонце, да побараат телефони, нормално ќе можат да ги добијат, да искомуницираат и да појдат кај нив да се исконсултираат за многу работи кога станува збор за интернистичкиот дел, а и за исхраната. Доктор Нумовски, стигнавме до она кога нели земаат инсулин и така натаму, исхраната споменавме, и Тања некако не надополни. Што кога, например, за сето ова што говориме, луѓето или не се прегледали, или доволно не се, како да кажам, загрижени за здравјето, па ги испуштаат сите овие работи, па шеќерот се качил, се создале компликации. Кои се компликации? Еве сега малку да се задржиме на оние срцеви работи, бидејќи нели вие сте интернист и го следите тој момент. Значи, какви се компликации може да се добие? Како што знаеме, диабетесот еден од системите кои што ги афектира, тоа е крвните садови, кардиоваскуларниот систем, и понатака може да доведе до срцеви, мозочни удари. Значи, диабетесот во главном ја зафаќа микро и макроваскуларната циркулација. Што значи тоа? Може да прво ги зафаќа малите крвни садови. Значи може да предизвика заматен вид, значи ја афектира ретината, рожницата на окото. Може да ги зафати малите крвни садови на бубрезите, да предизвика бубрежна нефропатија. Може потоа ги зафаќа малите периферни нерви, прави диабетична невропатија. Значи тоа се манифестира со невролошки симптоми. Значи кај кардиоваскуларниот систем диабетот најчесто пропратно знае да оди заедно со дислипидемијата многу често, и со хипертензијата заедно во група. Но некогаш има и отсуство на овие коморбидитети, и диабетесот сам, иако се друго е, да кажам, нивото на лошиот колестерол е добро, нивото на триглицеридите е нормално, нивото на вкупниот колестерол е нормално, диабетесот сам по себе, значи, доколку не е регулиран, остава последици по така наречената систоло-диастолна функција на срцевиот мускул, односно ја намалува таа ежекциона фракција или пумпната мок на срцевиот мускул. Како ние тоа го мериме? Ние тоа го мериме со ехо методи, каде што го мериме на тој залисток измеѓу левата предкомора и левата комора, митрален, ја мериме брзината во кој што влегува крвта со тие така наречени ЕИА бран. Потоа ја следиме значи срцевата релаксација. Значи диастолна функција, така наречена диастолна функција. Доколку диастолната функција е намалена, ние можеме да се сомневаме дека срцето веќе има последици на неговата макроваскуларна циркулација, односно на главните артерии на срцевиот мускул. Други состојби кои што може да ги направи диабетот на срцевиот мускул покрај ова срцево затајување со текот на годините, диабетот може да предизвика фиброза на внатрешните структури, на срцевите залистоци, на срцевите тетиви, така наречени хорди. Значи, може да направи после исто така долгогодишен нерегулиран диабет, може да се случи срцева кардиомиопатија, хипертрофична кардиомиопатија, може да доведе до срцев удар, нели? Може да доведе до последователни повеќе удари доколку не е добро регулиран, кои што нели подоцна треба да се третираат со стентирање, со други методи. Постојат пациенти кои што ненавремено биле третирани, па имаат, да кажем, 100% затворени крвни садови на срцевиот мускул, каде што треба да се работи байпас хирургија, така наречена, да се земаат графтови или сегменти од вени, од раката или од ногата, кои што подоцна со микроваскуларна хирургија, кардиохирурзите ги
нели имплементираат во срцевиот мускул и така тоа се некои посериозни компликации кои што дијабетот ги прави со текот на подолгиот така наречен нетретиран дијабетес, така да. Еве ова јас и сакам да го посочам како информација од она што јас го извадив, вели дијабетесот го зголемува ризикот од срцеви заболување, мозочен удар. Во мултинационална студија 50% од луѓето со дијабетес умираат од кардиоваскуларни болести, најчесто од срцеви заболување, мозочен удар. Во комбинација со намалувањето на проток на крв, како што кажавте и вие, невропатија, оштетувањето на нервите, на нозете ги зголемува шансата за појава на чиреви на нозете, инфекција, евентуална потреба од ампутација на екстремитетите, што е нешто што е навистина најстрашен момент во однос на она што може еден дијабетичар да го доживее. Точно. Затоа и говориме се со цел нели да не дојде до вакви компликации. Точно. Меѓутоа, кога говориме за срцевите проблеми, некако ми се чини дека оној метаболен синдром, кој што треба сите да го знаат што е некако комбинација на сите тие проблеми, па најчесто е комбинација. Така, значи, најчесто дијабетесот оди со дислипидемија, со високо ниво на лош холестерол, тоа е ЛДЛ, така наречен, low density липопротеини, значи пропратен со есенцијална хипертензија, со ниво на покачен крвен притисок и дијабетесот најчесто оди во комбинација на повеќе лекови, нели се третира во исто време хипертензијата, се третираат мастите со статини, се третира дијабетесот дали со инсулин, дали комбинирано со инсулин или со метформин или со други орални антидиабетични лекови. Нели најчесто се оди тоа одат заедно тие неколку состојби во комбинација, да. На временото третирање и лекување, за кое што апелирам дека треба да се секој индивидуа да навремено да го открија, потоа да го третира дијабетесот, е со цел да не дојде до тие компликации, да не дојде до заболување на срцевите крвни садови, да не дојде до појава на срцеви и мозочни удари, да не дојде до појава на невропатија и нефропатија, нели оштетени бубрези, и да не дојде до тоа така наречено дијабетично стопало или гангрена на прстите, најчесто на долните екстремитети, затоа што кај диабетичарите поради оштетувањето, покрај оштетувањето на малите крвни садови, големите крвни садови, нервните завршетоци, исто таа диабетична невропатија, значи е карактеристична и кај нив, како што кажавте, се појавуваат страшни улкуси кои што тешко заздравуваат, значи и на многу потешко им на хирурзите да третираат едно диабетично стопало, бидејќи тие рани подоцна не заздравуваат. Може би вака звучи страшно, но тоа е, значи, тоа се случува кај еден пациент кој што не го третира дијабетот навремено и не пристапил кон соодветен хигиенско-диететски режим, односно зголемена физичка активност, намалено ниво на стрес. Значи, многу студии покажуваат дека медитацијата, излегувањето во природа, покрај таа физичка активност, значи, се со цел да се намали тој стрес. Не само оксидативниот стрес на ниво на клеточно ниво, туку и вкупниот стрес кој што нели би довел до понатамашна да кажам недобра регулација на нивото на шекер во крвта. Доктор Нумовски, некако во минатите години, еве ајде да кажам пред 20 години, некако како шекерната болест, така наречена, или покачениот шекер, да беше карактеристична за повозрасната популација. Како стојат сега работите со оглед на тоа дека доживеавме и преживеавме една пандемија која што навистина оној вирус кој што беше ковид вирусот остави многу последици во однос на сите овие проблеми. И кога станува збор за сите добија покачен шекер, проблем со тироидна, мозочни удари, срцеви удари, веќе некако ми се чини дека па изминатиот период толку многу луѓе има што релативно многу млади доживуваат и срцев удар, па дури и завршуваат фатално. Што е проблемот? Зошто некако во последниве 20 години некако сите проблеми, еве кога станува збори за интернистичкиот дел ваш, се поместуваат границите, дури можам да кажам и на околу 30 години веќе, можеби помлади, еве вие ќе ме
Поправите ако грешам. Има сигурно такви случаи, се почесто и почесто. Во светот се смета дека има епидемиски размери, дека 450 милиони луѓе се заболени од диабет, дека до 2045 година дека се смета дека тој број ќе се покачи на 650 милиони. Да кажам, ние сме дел од таа бела популација која што има помал процент на зафектираност, значи диабетот е позастапен кај така наречените обоени раси, односно кај тоа не е прв пат го слушам. Да, интересен како податок, значи афроамериканската популација, потоа хиспано-латинската популација, така да не наречам. Азијците исто имаат, значи, поголема инциденца. Индијанската популација има поголема инциденца од белата раса. Но прекумерната телесна тежина, брзата храна, храна како што кажеме со висок гликемиски индекс, со заситени шеќери, се повеќе употреба на бел шеќер во колачи, во секојдневната употреба, значи во сите храни, да кажеме, во лебот се ставани или заради вкус белиот шеќер, и стресното живење доведува до тие епидемиски размери и појава на диабет. Значи луѓе што немале променетиот начин на живот кој што го има. Така, луѓе кои немале генетика, историја во фамилиарна историја на диабет, поради таа обезност или исцрпување на панкреасот, така наречено исцрпување, доведува до таа инсулинска резистенција и значи до појава на диабетес мелитус тип 2. Значи искуствата кажуваат дека прекомерната телесна тежина, значи може да доведе до појава на диабетес, и затоа апелираме на времено да се луѓето да превземат мерки, да почнат со зголемена физичка активност, да не се доведе до состојба да се, нели, така да кажам, умори панкреасот, нели, пошто тој сепак е жлеза со внатрешно лачење, има и други ензими. Тоа е еден голем филтер на нашиот организам. Па, филтер и има други, тоа да кажеме, има голема улога во варењето на сите шеќерни единици со панкреасната амелаза и други, значи ензими. Идејата е се со цел да се превенира, нели, кога ќе се открие потоа да се лекува правилно за да нема последици. Искуствата кажуваат дека луѓето кои што тренираат 30 до 60 минути, кои што се физички активни, каде што нивото на гликолизиран хемоглобин доаѓа до 6,5, значи целиот тој процес се стагнира. Немаат никакви последици, нема инфламаторни процеси на каротидните артерии, немаат атероматозни промени, срцето има добри перформанси, нема, значи, нема на овие мерки што ги кажавме, нормална систолната диастолна функција, така да има многу позитивни примери и ги охрабрувам луѓето да не се обесхрабруваат, ако им откријат диабетес, може да имаат квалитетен живот, нели, само да ги следат препораките. Да пристапат кон правилно третирање и нормален хигиенско-диететски режим. Кажете ми, колку била најмалата возраст на еден пациент, најмлад пациент кој што добил шеќер според јувенилниот или диабетес мелитус тип 1? Не говориме за оној вродениот, него овој што е тип 2. Тип 2 се појавува, може да се појави на 15 години, може и на 18, на 20, да, може и на порано, но таа инциденца е помала, или најчесто се јавува во средна возраст, или во поодмината возраст. Тоа се индивидуи постари од 40 години, од 40 до 50 и над 50 години. Најчесто е во таа популациона група, така да кажам. Појавата на диабетот се појавува и кај помлади, но поретко. Така. А кога станува збор за оваа другава популација, да кажеме од 30 па натаму, обично во која возраст? Се појавува и во таа група, зависи од стилот на живот. Зависи од стилот на живот. Значи, како што кажав, ако се индивидуите изложени на многу јак стрес, континуиран стрес, ако се премногу обезни, да, може да се појави диабетот. А дали сте забележале со неврологот
доктор Драгана Петровска, кога говоревме во една емисија во однос на невролошките проблеми, таа беше исто така изненадана колку е зголемен број на невролошки, тоа оние невролошки заболувања кои што се автоимуни. Значи, после ковидот се многу зголемени. Дали вие можевте да забележите, нели, после сето што се случуваше, дека веќе има луѓе, и дали ме интересира тие луѓе имале прележано ковид и така натаму, кои што имаат и шеќер и буквално предизвика тироидна еден куп на автоимуни заболувања. така. Од заболување на тироидната жлезда до појава на дијабет кај помлада популација. Но тоа е не знаеме како вирус е. Бидејќи претходно кога говоревте, спомнавте дека може да биде предизвикано од некои вирусни инфекции. Точно. Литературата кажува дека дијабетот може да го предизвика вирус. Така. Значи вирусите имаат имуномодулаторен ефект и може да ги предизвикаат таа инфламација која што нели ќе предизвика автоимуна реакција и да се нападнат тие бета клетки на панкреасот, при што нели да доведат до дијабетес. Така да литературата кажува дека покрај генетскиот фактор вирусите може да доведат, така да одговорот на вашето прашање, да, ковидот доведе, моето искуство е, се појави дијабетес кај одредена група на луѓе. Кои што имаа прележано ковид? Да. Добро. Значи, моето искуство е такво, да. Многу од оние проблеми со кои што денес се соочуваат луѓето, кога станува збори за невролошките и за ендокрините заболувања, и дијабетесот, покачен притисок и ред други работи, на вистина допринесоа после онаа пандемија која што траеше околу 2 години. И сега исто имам информации дека од Министерство посочуваат дека е исто зголемен бројот на позитивни случаи на ковид, така да најверојатно веќе нема да се третира како епидемија, меѓутоа ќе се биде присутен, но ајде да се надеваме дека можеби нема да прави такви компликации сите оние кои што ќе го прележеме, така речено. Доктор Нумовски, кога говориме за срцевите проблеми, ме интересира срцевата слабост, дали може да се добие од дијабетес? Апсолутно да. Значи срцевата слабост пропратена со нели запушување, затворање на срцевите артерии, се добива од дијабетес, значи дијабетесот може да доведе до срцева дисфункција, значи прво да доведе покрај апоптоза, односно смрт на миоцитите, ради таа нарушена микроциркулација која што ги рани тие клетки, миофибрили, мускулни клетки, нели доаѓа до нели така наречена хипертрофична во почетокот кардиомиопатија, да се задебели мускулот, па потоа поради инкомпетенција на таа систолно-диастолна функција на срцевиот мускул да доведе и до дилатативна кардиомиопатија. Тоа се многу често се среќаваме кај дилатативни кардиомиопати покрај хипертензијата, нели хиперлипидемијата, имаат и дијабетес. Добро, значи да потенцираме, значи за срцевата слабост се причинители и покачените масти, и покачениот шеќер и притисокот, така? Може да и отсуствуваат тие, само дијабетесот да напред. Само да е дијабетесот. Значи тоа е навистина многу лошо, да, и сериозно треба да не загрижи. Кажете ми ги само симптомите на срцева слабост. Симптомите на срцевата слабост, може да почне со замор, може да почне со појава на отоци на екстремитетите, најчесто на појава на отоци на долните екстремитети, на глуждовите. Значи може да доведе до поспаност, немање на снага, немање на сила, па нели тоа се неколку главни симптоми кои што каде што се манифестира. Дали добива срцебиење нешто околу? Може да се точно се јави срцебиење, нели ради некомпетенција на намалена еджекциона фракција, значи најчесто е тоа замор као прв симптом. Така, замор при движење или воопшто како општ замор да се чувствува? Едноставно поради немање на снага нема доволно кислород во ткивата. Така. Ние постојано да се чувствуваме како да сме заморни. Како да сме, точно. Дури кога ќе се одмориме, да се чувствуваме. Да сме одморени, да станеме од спиење, да сме и повторно се чувствуваме замор. Така. Добро, тоа е една убава информација, за тоа говориме, луѓето да знаат, да ги препознаваат симптомите, затоа што дијабетесот може да не се открие, да го имаат луѓето 10-15 години, а да прави нели оштетувања хронични, значи
навремено откривање, навремена превенција, значи не треба се плашат луѓето да дојдат на контрола, значи сите имаат добри, да кажам, лоши гени, за реума, за притисок, нели, навременото откривање значи еден нормален живот, еден комфорен живот, нели, со третирање, да не се плашат од земање на лекови, лековите, голем дел од нив, штетен ефект е минимален, а заштитата е огромна. Кога стана збор за лековите, прочитав негде дека премногу земање лекови за хроничните проблеми исто така го ослабува срцето. Точно ли е тоа? Зависи кој тип на лекови. Зависи кој типови на лекови. Така? Да, има лекови кои што се кардиотоксични. Така. Има лекови кои што воопшто не се кардиотоксични, така да, или нефротоксични, така да зависи која група на лекови. Која група на лекови ве според вас е таа за например да знаат луѓето па да избегнуваат или кога например во краен случај? Нестероидните антиинфламаторни лекови Добро. знаат да ги покачат црнодробните ензими, така наречени трансаминази, Така. знаат да дадат болка во мускулите и да Така. имаат токсичен ефект по мускулатурата, срцето како главен мускул, така да кажам, движечки. Тоа е се лековите за болка? Да, нестероидните антиинфламаторни лекови. Што му значи тоа? Нестероидни и стероидни? Кортикостероидите, Добро. цитостатиците нормално Добро, така, да, веќе тоа како друг тип. најтоксична група на лекови. И тоа се така некои лекови кои што се во секојдневната употреба, а кои што треба да ги избегнуваме. Така, да навистина да Пошто ги имаме што имаат, помалку да ги нели, по употребуваме. гастроинтестиналниот тракт оставаат последици и нивниот ефект се намалува доколку секојдневно се употребуваат. Така. Така да таа група на лекови треба да се избегнува само ако е нужно. Така, ако имаме навистина некоја болка неподнослива, ако не можеме да ја Така. со загревање или со некои други тактики да ја Така. избегнеме. Сега би се навратила сега бидејќи сме некаде при крајот на она што го кажав на почетокот, таа се однесува за нашата земја, уште еднаш оние кои што подоцна се вклучуваат, 140.000 случаи регистрирани на диабетес денеска, кажа министерот на одбележувањето на светскиот ден на диабетесот. Уште кога започнав со новата сезона на ваш термин со доктор Злате, разговаравме за она што е нели ново во здравството, каде што имаат веќе скрининг програма за навремена диагностика на сите заболувања на 5 месечини беа заболувања кои што беа диабетес, тироидна, астма, висок притисок чинам беше, ако не грешам. Значи веќе имаат скрининг програма за откривање и рана детекција на сите овие проблеми, за нели пак после да се превенираат оние други компликации за кои што говоревме и со доктор Наумовски. Доктор Наумовски, говоревме дека 140.000, уште една четвртина од овие се недиагностицирани, Сигурно. ако не и половина. Вака некако како за крај би сакала да заокружиме и уште еднаш еден апел на нашите гледачи на Светскиот ден на диабетесот. Што е најважно? Најважно е да се користи храна со низок гликемиски индекс, како што кажа нутриционистот, да се секојдневно да се тренира, да се зголеми физичката активност, да се намали нивото на стрес, да се прават редовни контроли на тој тромесечен просек на шекерот од 3 до 6 месеци, тој гликолизиран хемоглобин А1С, оние кои што имаат веќе диабетес, другите да имаат нели еден здрав стил на живот, позитивна мисла, што повеќе во природа, што повеќе дружење со пријателите и ако почувствуваат кои симптоми, само да ги потенцирам. Значи, често мокрење, зголемено чувство на жет, Така. може да биде заматен Замаглен вид. боцкање на периферија на рацете, може да се појави црвен осип, може да се појави Чешање. Така. може да се појави. Тоа се, да кажам, некои главни симптоми кои што се појавуваат. Треба да ни посочат дека може да има покачен шеќер. Да се провери една крвна слика, па понатака ако е нивото на шеќер покачено 6 милимоли. Ако е потребно, вие потоа ги на препраќате децилитар се прават другите испитувања и со цел да се навремено се открие нели диабетот и со идеја да се третира навремено и да не остава последици по организмот. Ви благодарам многу за денес. Еве пред да започнеме со емисијата, да ви се заблагодарам за минатогодишното нели она покровителство на 10-та јубилејна сезона. Вие изразивте желба повторно да не бидете покровители во оваа емисија, па и во следната емисија ќе можете гледачите да следат вашата
најава за она што го работите секојдневно. Ви благодарам уште еднаш и ви посакувам успех во сите она што го работите. Благодарам на гледачите за гледаноста. Поздрав. Почитувани гледачи, тука ќе ве поздравам јас за денес и благодарам за вашето внимание. Оставам во убаво расположение, имајте добро здравје, грижете се за своето здравје, а ние повторно ќе се видиме за 7 дена во исто време.